Почитувани граѓани, почитувани медиуми, драги тетовчани, најпрво дозволете да го споделам своето задоволство и гордост за се она што направивме изминатата сезона за ФХ Тетекс. Сега, кога ја заврши сезоната со голем успех и обстанок во втората македонска лига, имаме многу поводи за радост и славење. Со силата на духот на нашите играчи и тренерскиот тим, се издигнавме над сите предизвици и со голема посветеност, преданост и талент успеавме да го надминеме, речиси секој противник што се најде на нашиот пат. Умешноста и играњето со срце на нашите фудбалери ги водеше до победи и успеси во борбата за обстанок во втората македонска лига. Успехот не беше постигнат само со играчите и тренерите, беше постигнат и со поддршка на нашите навивачи Војводи, кои го преполнуваа стадионот верувајќи во нашиот тим. Вие бевте 12-тиот играч на теренот кој не потикнуваше во секој напревар. Голема благодарност и до сите граѓани и фирми кои финансиски му помогнаа на ФК Тетекс. Обстојување во втората македонска лига представува само почеток на ново подглавје во историјата на ФК Тетекс. Со секоја нова сезона и секој нов надпревар ќе продолжиме да го градиме нашето име и репутација. Ќе се бориме за нови победи и успеси. За овој предизвик потребна ни е и уште поголема поддршка и помош. Затоа апелираме до сите заинтересирани, поединци, бизнисмени, организации, здруженија да помогнат на ФК Тетекс да се врати каде што заслужува во првата лига. На крај, би сакал да им честитам на нашите играчи, тренери и на целото раководство на ФК Тетекс за фантастичната сезона и обстанокот во втората македонска лига. Ви благодарам за вашиот несебичен напор, вистинската љубов кон играта и посветеноста кон нашиот тим. Со вашата поддршка ФК Тетекс има безграничен потенцијал да продолжи да се надминува себе си и да го постигне сонуваното – влез во првата лига. Нека нашата љубов и страст кон фудбалот не престане да гори во срцата на секој од нас. Да живее ФК Тетекс. Најпрво најголема обврска и задача ни е да најдеме главен спонзор или можеби два. Со тоа би го стабилизирале Тетекс и од тоа ќе зависи како понатаму ќе функционира фудбалскиот клуб Тетекс. Се надеваме дека во наредниот период имаме веќе некои потенцијални разговори, дека ќе најдеме соодветни спонзори и се надеваме дека на време ќе ги почнеме подготовките на фудбалскиот клуб Тетекс, а во меѓувреме ќе гледаме да го задржиме комплетниот играчки кадар што го имаме и нормално и дополнително да се засилиме на некои позиции. Со тоа фудбалскиот клуб Тетекс заедно со нас би сакале во наредната сезона да не бидеме во ситуација за борба за обстанок, туку да се бориме на првите позиции. Мислам дека во оваа цел ќе успееме, меѓутоа многу зависи и од фактори како ќе најдеме финансиска поддршка од спонзорите. По поглед на играчкиот кадар, сите фудбалери и стручниот штаб се за сега се на заслужен одмор. Кога ќе им завршат одморите, значи ќе се почне од со нови договори, како што кажи подпредседателот, ќе се пристапи кон договори со нови засилувања на некои позиции кои што сме потенки. Со една цел, значи за борба првите 5-6 места, зошто и да не влез прва лига, доколку се направи компактен тим, како што каже исто да се надополни, тоа со подпредседател дека се зависи од ако се најде стабилен спонзора, сме во преговори со 2-3 до сега.